online, brzo, lesno, bezbedno. www.avio.net.mk. Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We've invited the first class. Now we're inviting the executive platinum. Моќна правосмукалка со воден филтер, шмукува течности, чисти со пареа, професионално пегла, дезинфицира со пареа, го навлажнува воздухот со ароматерапија. Туто Луксо, 6 функции во еден апарат. Од Цептер. Врвен квалитет, солидни цени. Макита, професионални алати кои им помагаат на луѓето. Лотулс, Скопје. За спроведување на Националната стратегија за земјоделство, владата на Република Македонија обезбеди мерки на поддршка кои се постојани и во насока на зголемување на износот и тоа во вид на директни плаќања, субвенции по засејани или засадени површини за сите култури по грло добиток или по единица предаден производ, млеко, тутун, предаден зеленчук, како и покривање на половина од трошоците за инвестиции во опрема, земјоделска механизација, систем капка по капка, подигање на пластеници и оранжерии, машини за преработка на производите и друго. Дополнително за поголема конкурентност на производите на странските пазари, обезбедени се субвенции по големи за 30% за производителите на органско производство. Дополнително повисоки субвенции од 20% за производителите кои воведуваат стандарди за безбедност Global Gap и дополнителни 0,5 денари по килограм за производ со заштитен географски назив. Покривање на 50% од трошоците за сертификација и анализи за органското производство, стандардите за квалитет и безбедност и заштита на географско потекло. Субвенционирање на 60% од вредноста на полисата за осигурување на земјоделските површини. Покривање на 70% од трошоците за агрохемиски и педолошки анализи на почвата за правилно ѓубрење. За земјоделците во рицко-планинските подрачја, субвенциите се зголемуваат за дополнителни 15%. Дополнителни субвенции има и за младите земјоделци и жени. ФАО и Светската банка предвидуваат загрижувачка тенденција на поскапување на храната. Затоа владата на Република Македонија се грижи за нашето земјоделство. Со тоа се грижи за нашата иднина. Добро е кога има некој да ти помогне. Си сваривте елит кафе? На здравје нека вие. Почитувани гледачи, добро дојдовте назад во емисијата Политико. Да ја потсетам, гостин ми е докторот по филозофски науки Зоран Крстевски. А, да го продолжиме мојатот со една друга исто така и многу интересна тема. Може некој од нашите гледачи слушнал за неа, се вика љубов. Дали е љубовта една од најсилните човекови чувства и генерално појави? Дали тоа, дали љубовта непобедлива, дали љубовта руши сите можни граници? Па, верате, прва надежка, втора над сите нив е љубовта. Значи, човекот е над сите нив? Над сите нив, по мене е љубовта. Значи, човекот е суштество на љубовта и човекот треба да живе во љубовта, човекот треба да се даде за љубовта. Што е љубов? Па љубов е разни толкувања, има и сега разни согледби. Секоја личност која што не гледа има своја теорија на љубовта. Тука немаме дефиниција на љубовта. Која е вашата дефиниција на љубовта? Чувство, внатрешна енергија. Слушност, и за љубовта не се никогаш зборува, таа се чувство. Не бе која мора да зборуваме. Љубовта е сродност, сплотност на душите, на телата, на дополнување интелектуално, духовно. По мене мора да постои еден вид на слобода во љубовта, еден вид на позитивна енергија. Вие ми рековте дека љубовта е едно од најсилните над верата и над надежта. Дали според вас тогаш е најнормално и најлогично да се заљубат припадници на различна вера меѓу себе? Ако е љубовта во прашање, ако толку длабоко се чувствуваат, ако сметаат дека се еден за друг дадени, тие треба да живеат во љубовта. Значи едноставно да се предадат на љубовта, бидејќи нели љубовта е се. Но ако има некои недоразбирања, ако имаме некои сопки, ако имаме некои некомпатибилност, а притоа се од различна вера, би било спорно тоа прашање за размислување, ама не за негирање од старт. Дали љубовта е мит? Не е мит, зашо да биде мит? Ако љубовта не е мит, зошто тогаш мажите од Источна Македонија купуваат жени од Албанија за 2000 евра? Они купуваат, видите, не може да дојдат до љубов. Значи не може до сродна партија. Ако е љубовта многу силна и безгранична, таа нема да исмета доколку таму нема водовод или струја?
Нема интеракција, не може да дојде до припадничка на понежен пол. Нема контакт, нема средба. Како би се случила љубов ако немаме комуникација за љубов, ако немаме обстојност има за контакт, да воспоставиме љубов? Сите тие луѓе од Источна Македонија се качени на оние скелинги на Скопје 2014 и тие го градат. Има контакт, тие едноставно ги гледаат девојките и се гледаат. Зошто таа девојка не се заљубува во него, бидејќи држи чук во рацете и бидејќи целиот испускан сукал? А добро, вие мислите дека девојките шетаат таму под скелињата и гледаат нив, дали се убави, дали ќе ги привлечат и дали ќе има љубов. Тоа ли е суштината што, на тие таму горе што работат за да гледаат доле како девојките праѓаат? Објаснете ми, господин Крстовски, рековте дека нема контакт, еве има контакт, контактот се остварува на станет по штат. Зошто тој контакт не проработува, односно ако љубовта е навистина нематериална работа, ако е искрена, зошто, да го повторам уште на спрашањето, мажите од Источна Македонија мора да купуваат жени од Албанија за 2000 евра. А добро, вие во љубовта верувате само преку очите, преку сетилното. Љубовта е нешто многу величествено. Вие очекувате на плошта да се стретнат двајца, поглед со поглед и веднаш да се заљубат. Така е во сите филмови со Ричард Гир. Љубовта е нешто многу посуштествено во кое се вложува. Љубовта обстојува и пред искушенијата, пред изиците. Не може љубовта не да воздигнеме идеалистички. Или пак да биде копнежлива љубов со потреба да најдам некоја, па не е битно дали е толку голема љубов. Битно е да не сум сам. Значи, всушност, љубовта може би почна со флуидот, со енергијата. Но потоа ние преоѓаме на фазата на интелектуалното, на комуникацијата, преку комуникацијата, интелектуалното на дополнување. Отварањето, ние ќе видиме колку емоционално сме сродни и колку ќе се предадеме. Кога емоционално ќе си ги дадеме чувствата и ќе имаме една близкост, доаѓаме од духовната поврзаност. Со духовната поврзаност имаме трајната поврзаност. Значи не може вие само на еротската или она флуидна љубов или она сетилна љубов да ги оставиме нештата. Тогаш што би било кога би било? Би владееле само телата. Мора да владеат и чувствата во координација со разумот и сето тоа да го воздигне духот. Како го вие анализирате она многу интересна анализа што беше направена од еден американски институт кој што ги испитува мислењето на жените? И најдоа дека 90% од жените рекоа дека не им е важно материјалното за да се заљубат у некого. А во истата анкета, исто така 90% од нив одговорија дека не би се омажиле за некој што нема работа. Па тука е прашањето на екзистенција, на обстанок. Жената е реалистично существо кое што знае дека животот носи доста искушенија пред изнесиот аспект. Ете и на екзистенција за детето, за обезбедување една каква таква материјална сигурност. И сека овој не работи, прашањето зашто не работи? Дали е мрзелив, дали е неснајден, дали нема доволно образование, дали е некоја друга причина? Или може би па живее во Македонија? Може би и тоа, може би не е член на политичка партија во Македонија и не може да биде вработен. Факт е и тоа. Но, еве, што не работи, го имаме од старт проблемот. Како да обезбедиме соодветна екзистенција? Второто прашање. Сакате да кажете дека жените во Македонија на бракот гледат како на некој бизнис партнерство? Не. Туку вие тоа сакате да го наметнете како етикета на жените, кои што всушност во Македонија се доста чувствителни и доста паметни. Точно дека постојат одреден тип на жени кои што повеќе инклинираат кон материјалното, но многу помал е бројот на таквите жени, апропо овие жени кои што бараат сродна вистинска љубов. И не може да се лепи етикета заради неколку лоши примери. Сушност, македонките се многу поконзервативни и потрадиционални. Ако ги анализираме нештата кои што владеат на западот, може нешто да најдеме и од оваа гледна точка. Но не доминира само потребата да најдеме партнер кој што материјално ќе не воздигне. Сушност, проблемот е како да најдеме сроден партнер кој ќе биде огледало на нашата душа, да имаме една сродност на дополнување. Тоа е проблемот. Колку човекот денеска се воздигнува на секое ниво, тешко може да погледне надоле. И тука е проблемот. Ако жената има изградена кариера, ако има изграден идентитет, изградена личност и таа се качува по скалилото, автоматски како она ќе го погледне онај кој што е доле, кој што нема работа, кој што нема идентитет, кој што не е сигурен во себе си, кој што е дистанциран од многу нешто, нема контакт, нема релација. Сродното со сродното се привлекува. Законот на привлечност со секоја што асоцира, барај го она што го имаш во себе си. Ако е тој ладен, материалистички и ти си таква, најдете се совршена љубов. Он ќе ја третира незе како телесна објект кој што ќе ги задоволи неговите ниски страсти, таа него ќе го третира како богат џеп пон со пари кои што ќе ги задоволи незите материалистички потреби. И тоа е идеалната љубов. Проблемот се јавува кога некоја емоционална, ранлива, сентиментална, со длабока љубов наоѓа некој кој што е крут, тежок, материалистички ориентиран. Тогаш немаме релација и обратно. Некој маж кој што сака семејство, дом, поврзаност да налета на некоја кој што е промискуитетна, неодговорна, кој што на работното место прави авантури, флертови или било каде прави. Тука е, би рекол, дистанцата до на вистинска љубов, до на што се вели периодична или минлива љубов. Како гледате ви на бракот? Дали тоа бракот за вас е заедница меѓу маж и жена или може да биде и меѓу жена и жена и маж и маж?
Па ако они сметаа дека тоа треба да биде присутно, јас немам ништо против. Со тоа што може би би размислил дали треба и деца да чуваат, бидејќи одговорноста кон децата е голема, детето треба да расте во една хармонично семејство, каде што ќе ги опива вредностите и од мажот и од жената. И е дискутабилно дали они тоа може да му го принесат на детето, иако има примери со Елтон Џон, со неговиот партнер и ред други, каде што и наставно се посвоиле деца и се грижат за нив. Но суштината на бракот се децата според мене. Ако ги немаме децата, ќе најдеме некоја поинаква вредност. И многу кои што немаат деца посвојуваат деца. Но ако во бракот ние имаме нелјубов, таа нелјубов ја фигурираме и кон децата. Ја рефлектираме и тие деца се чувствуваат дискармонично.